Почитувани гледачи, се наоѓам во Безистинот, а поводот поради кој што сум овде е солистичкиот концерт на Тодор Арсовски, пејач по соло пење. Еве пред самиот концерт, здраво и како се чувствуваш? Здраво, значи се чувствувам со позитивна трема. Секојаш, нели, пред настап си имам позитивна трема и ќе видим како ќе испаднем со Господ на врт. Така, колку време ти беше потребно за еден ваков концерт? Па, долго време го планиравме овој проект или овој концерт со мојот драг соработник Трајче Ровлев, професор во музичкото училиште во Штип. И скоро цела година и само требаше да се одлучи кога ќе биде всушност овој концерт и ете се одлучивме баш на оваа дата да биде овој концерт. Така, која беше твојата муза? Што она кое што те потикна да го направиш овој концерт? Ја, овој концерт ме потикна пред се, јас сум стипендист на Евроатлантис фундација од Софија. И таа фундација е за бија школата во Болонја, тоа е Болонја International Summer School, кој се одвива сега во јули. И заедно во таму ќе има професори кои се реномирани професори како Флоренцика Сото Мецо сопрано, таа е позната светски сопран, и бас баритонов Генко Гешев кој предава во Америка. И баш поради тоа сакав да направам еден концерт пред тоа. Ова е втор поред твој концерт. Колку е потребно време и труд пред се за да направиш овој концерт? Значи, време значи е потребно многу, а за труд исто така. Значи, јас секојдневно мако трпно работев заедно со мојата професорка. Иначе, јас сум студент на ФМО во Скопје кај Весна Гиновска Илкова. Таа е правенка во Македонска опера и балет. И секојдневно мако трпно работевме заедно со нејзе и ќе видиме се деси. Секи биде во најдобар ред. Да, се надам. А дали ќе има гости на твојот концерт? Да, значи гости на овој мој концерт ќе бидат Елена Ефремова, клавири на пијано, и Марија Методиевска, таа е сега трета или втора година во средното музичко училиште во класата на професор Трајче Ровлев. Така. А што е она следно, Тодор? Што можеме да очекуваме после овој концерт? После овој концерт се надеваме дека ќе има уште многу концерти, само кога ќе бидат, што како ќе бидат, не се знае. Во план сме да правиме уште неколку концерти, али ќе видиме што како ќе биде. Така, благодарност упатуваш до кому? Пред се прво сакам да упатам многу, многу голема благодарност до директорот Зоран Читкушев, кој ми овозможи секако галеријата Безистен. Потоа сакам да изгазам благодарност до Irish Pub Dublin и Astivo Bass Bass. Така, јас ти благодарам за одвоеното време и извини вака што ти го одземав времето, но ти посакувам многу успех и ние сме секогаш чекор со тебе. Благодарам и благодарам за вас што бевте присутни на овој концерт. Ти благодарам и тебе. Почитувани гледачи, уживајте во концертот на Тодор Арсовски.